Без утврдена агенда како ќе се одвива расправата, колку време е потребно за одлучување, но и без клучниот билатерален протокол меѓу Македонија и Бугарија, францускиот предлог утре ќе се најде пред пратениците. Од кабинетот на собранискиот спикер Талат Џафери не откриваат каква е процедурата во вакви случаи, само се повикуваат на членот 185 од деловникот на собранието, според кој нема определено време колку би требала расправата по материјалите. Нејасно и дали откако ќе бидат донесени заклучоци на пленарна седница, ќе ги помине и собраниските комисии. Собраниски извори веќе брифираат дека седницата ќе биде само проформа, бидејќи мнозинството ги спримило заклучоците, а обезбедени се 70 сигурни гласа за. Собранието може да претресува анализи, извештаи, информации и други материјали што се доставени од владата и други овластени предлагачи. Собранието може да претресува и информации доставени од владата до пратеникот по негово барање доколку пратеникот тоа го предложи. Претресот по материјалите од ставовите 1 и 2 на овој член по правило завршува со донесување на заклучок. Опозицијската ВМРО-ДПМН е веќе најави дека нема да дадат поддршка за францускиот предлог, бараат владата да го објави протоколот кој, како што велат, контроверзен и го крие од македонската јавност, а која крие суштината на бугаризација на Македонија со промена на историјата, учебниците и јазикот, велат од партијата. Протоколот кој според информациите на бугарските медиуми ја крие суштината на бугаризација на Македонија, промена на историјата, промена на учебниците, прифаќање кај јазикот е бугарски и другите бугарски максималистички барања. Владата предводена од антимакедонската СДСМ го крие од јавноста во Македонија. Ако не е спорен протоколот, тога зашто МНР го крие од јавноста и не го објави? Неизвестно е како ќе гласат пратениците на ЛДП Доми Демократски сојуз, кои иако се дел од владината коалиција категорично не го одбиваат францускиот предлог, ама бараат нивните забелешки да бидат вметнати во предлогот. Од СДСМ потврдија дека мнозинството веќе ги спремило заклучоците и очекуваат тие да бидат единствени на седницата. Она кое што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го има поднесено, тоа се заклучоци на кои што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се гарантира безусловно поддршка на идентитетските, јазичните, историските и културните особености на македонскиот народ, за кои што пред Европската унија, односно со Европската унија, во ниту еден момент не се преговара. Затоа ние како политичка партија бараме ове заклучоци да бидат единствени заклучоци на сите политички субјекти. Дипломатската офанзива на Македонија ја заокружува шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, која пред расправата за францускиот предлог во собранието ќе се обрати пред македонските пратеници во последен обид да ги убедува дека ова е компромисно решение, ама историска шанса за Македонија, оти друг предлог може и да нема.